добре дојдовте на уште една пресконференција во Стопанската комора на Македонија. Тема на денешниот прес е очекувањата во тутунската индустрија по завршениот откуп од овогодинешната реколта. Со посебно внимание се следеше овогодинешниот откуп и се чекаше 15 март како крајен ден согласно законот за завршувањето на откупот. Велам со посебно внимание од причина што тутунот и понатаму култура број 1 во земјоделскиот сектор и по производството на количини и по значењето на културата и по бројот на луѓето кои живеат, кои што се директно вклучени во производството на тутун и секако на прво место според финансиските резултати, а од друга страна и поради неколкуте години изминати кога имавме турбуленции на еден начин и во квантитет и квалитет, а од друга страна секако се и активностите на светската организација кои на еден начин, светската здравствена организација кои дополнително влијаат во развојот на тутунопроизводството кај нас. Велам, за нас е посебно значена култура тутунот со оглед на неговото учество во од 3,2% во бруто домашниот производ. Тутунската индустрија учествува со 4% во вкупното индустријско производство и 4,1% во однос на вкупниот број вработени во индустријата. Што се однесува до површините кои ги опфаќа тутунопроизводството во однос на вкупните површини под индустријски култури, 78% отпаѓаат на тутунот и со 15.500 хектари под тутунска култура во изминатите 8 години, тоа е некој просек кој го зазема тутунската култура. Значи и понатаму исклучително важна за агросекторот. Минатата година по завршувањето на откупот, согласно процедурите, компаниите со 10 април заклучно склучива договори за ново производство за овогодишната реколта. Имаме 10 компании кои откупуваат тутун оваа година и склучива 24.854 договори, а се очекуваше производство од некои 25.700 тони тутун. Бројот на договори од 24.854 за оваа реколта беше намален за 6.000 помалку во однос на претходната година, кога имавме дури 34.500 договори, додека па во однос на 2013 година, која беше исклучителна и по количини на произведен тутун и по број на договори, имаме намалување за 30%, односно дури 14.000 договори помалку. За овогодинешната реколта беа насејани 14.127 хектари. Тоа е некаде на приближно исто ниво како од минатата година, кога имавме 14.030 хектари. Но за разлика од 2013 година имавме 17% помалку насејани површини. Од овие површини беа добиени 18.950, значи приближно 19.000 тони тутун, што представува намалување од 24% во однос на претходната година. Тогаш имавме 24.857 години или за дури 35% помалку од претходната 2014 година, кога имавме рекорд 30.997 тони. Ја не случајно спомнав и на самиот почеток дека по неколку години кога имавме турбуленции во однос на квалитет и во однос на квантитет и број на договори за сејани површини, сметаме дека оваа година на еден начин дојде до стабилизација. Ќе видиме понатаму во однос на цена, во однос на површини, договори и она што е очекување во тутунската индустрија. Оваа година се постигна извонредно висока цена, просечна цена при откупот на тутунот, 185 денари, што представува дури 58% повисока цена во однос на претходната година кога имавме 117 денари. За да биде вкупно откупена целокупната количина на тутун оваа година, потребни се 3 милиарди и 515 милиони денари или 57 милиони евра.
заедно со субвенцијата од 19 милиони евра, вкупно 76 милиони евра се потребни за да успешно заврши оваа реколта. И оваа година, како и претходната година, откупните предпријатија за да извршат направила одредено намалување на бројот на договори, а ваквата состојба како и претходната година беше оправдана со намалената побарувачка на ориентални типови тутун на светско ниво. Нешто за што ќе стане збор на самиот крај на овој прес. Инаку динамиката на откупот на тутун последната година соодветно на производството бележи намалување со забележителен раст на просечната откупна цена. Во 2015 година откупот е намален 24% во однос на претходната година, но затоа имаме зголемена откупна цена од 58%. Инаку до 15 март, кога е законски предвидениот термин за завршување откупот, беа откупени скоро 19.000 тони по веќе споменатата откупна цена, која беше исклучително висока и добра на обострано задоволство и на откупувачите и на откупните компании. Иако квалитетна, овогодишната реколта отстапи негде за околу 25 до 30% во однос на очекувањата кои ги имала компаниите. На почетокот кажавме околу 25.700 тони се очекувава и согласно на бројот на договори кои беа склучени. Ако минатата година, ако на минатогодишното намалено производство влијаева неповолните временски услови, како што беа мразот, потешкотии првотоорање, помалку засадени површини, рано цветање, слаби агротехнички мерки и слично, оваа година воглавном три фактори влијаева неповолно на намаленото тутуно производство. Проблемите со расадот, потоа пролетните обилни дождови кои спречија во еден добар дел на површините во Република Македонија да се наседи тутун, а како култура страдаше не само тутунот, туку и други култури, пшеницата и така натаму. И подоцна големите жештини кои придонесоа да тутунот едноставно не исфрли поголем број на листови, да немаме поголема и подолга берба, соодветно на тоа и поголеми количини на тутун. Но наспроти малата количина, оранската реколта е сепак со забележително добар квалитет, зашто зборува и просечната откупна цена. Во моментов се исплаќаат субвенциите ке тутунарите, а веќе се почнати и подготовките за новата реколта, некаде околу 40% од подготовките се веќе завршени за реколта 2016-2017 година. Сметаме дека во глобала кога ги имаме овие резултати со завршена реколта можеме да дадеме една оцена што е она очекување барем за некоја поблиска иднина. По оној рекорд кој беше пред 2 години кога имавме дури околу 30.900 тони тутун, па минатата година 24.000 тони, оваа година некаде се стабилизираме на некоја количина која веројатно би била оптимална согласно и консултациите и со тутунопроизводители, со компаниите, некаде од 20 до 24-5 веројатно ќе биде оптимална количина во кои граници ќе се движиме во наредниот период, секако ако нема некои поголеми нарушувања на пазарот. Тоа ќе го дознаеме од информациите од тутунските компании и нивните барања понатаму. Бројот на договори веројатно ќе остане во овие граници. Рековме минатата година имавме намалување за 6000 договори, тоа се воглавном луѓе од источниот Македонија, еден дел од нив преминава на производство на пиперка, нешто што е доста рентабилно изминативе неколку години. И интенцијата е да се задржи истиот број на договори, истиот број на тутунопроизводители, со тоа што, зависно од потребите и барањата на откупните компании, ќе се настојува с ист број на производители да се зголема тутунопроизводството во Македонија. Инаку, согласно евиденцијата за откуп на
по типови и понатаму на прво место е Прилеп со производство 16.700 тони. На второ место е Јаката со 2150 тони и на трето место останува Басмакот со 76,5 тони. Значи Прилеп е и понатаму како тип на тутун најзастапен кај нас. Нешто податоци околу увозот и извозот на тутун и производи. Во 2015 година извезовме 23.971 тон преработен ферментиран тутун и цигари заедно, што представува намалување од 4% во однос на претходната 2014 година, кога се реализираше извоз од 24.720 тони или дури 14% помалку во однос на 2013 година. Вкупните остварени финансиски ефекти во извозот на тутун и тутунски производи за 2015 година изнесуваат 106 милиони и 700.000 американски долари, што представува намалување од некои 28% споредено со 2014, кога имавме извоз на тутун и тутунски производи од 146 милиони и 200.000 долари или дури за 40% намалување во однос на 2013 година, кога имавме 180 милиони американски долари извоз. Од друга страна увезени се 3500 тони тутун и тутунски производи, значи 9% повеќе во однос на претходната година, кога увезовме 3190 тони, односно 25% помалку во однос на 2013 година. Кога ја најавивме темата, рековме дека очекувањата се онакви како што се, значи едно стабилизирано производство во наредниот период. Број на производители ист, кои евентуално би можеле да го зголемат производството во одредени граници, зависно од потребите. Веќе се во преговори компаниите, значи, кои ги откупните компании доставива барања за одредени корекции на цените, тука нормално дека на предлог на Сојузот на тутунопроизводители, и тоа благи намалувања пред секе втората и третата класа, затоа што најголем дел од тутунот и се категоризира во овие две класи. Значи барање за првата категорија мислам дека нема да има и тоа благо покачување ќе биде прифатено и од откупните компании, сметаме дека нема да има проблем. Но она што би можело во еден нареден малку по-долг период да влие на тутунопроизводството генерално не само кај нас, туку и во светот, тоа се секако активностите кои произведат на друго поле. Значи зборуваме за рамковната конвенција за тутунот и Светската здравствена организација. Ние неколку пати ви информиравме за нашите активности. Последниот состанок беше на кој ние присуствувавме беше во Москва, каде што имавме свој представник. Оваа година работните групи се собрава во Анталија, во Турција, каде што повторно беа разгледувани членовите 9, 10, 17 и 18. Веројатно има уште некои други теми, може би не толку битни, колку што се за нас овие важни. И оваа година во октомври, мислам, нема да ще заборав тоа или ноември, нема уште на нивната страна означено кога ќе биде новиот состанок, ќе биде во Индија. Предпоставам дека ние ќе имаме представник, доколку немам представник, сепак пошто сме членка во работните групи, ние ќе доставиме своје мислење како и претходно. Практично нашиот став останува непроменет. Ние успеавме да ги координираме ставовите заедно со Министерството, имавме полно разбирање од владата на Република Македонија и заедно со и откупните компании и тутунопроизводителите, нашата позиција беше дефинирана и како таква беше доставена до работната група. Република Македонија не може да прифати замена за тутунот како земјоделска култура со друга култура според предложените методологии или пилот проекти, затоа што тие во целост не може да гарантираат екзистенцијата и сигурните приходи, како што е случајот со тутунот како земјоделски производ.
пред да бидат дефинирани условите или пристапот и методологија за замена на тутунот со друга култура, мора да се инсистира на различити климатолошки услови, кои се различити во разни области каде тутунот се одгледува. И во зависност од инаквите климатски услови и агроуслови не е возможно одгледување на иста земјоделска култура, како што се предлага и се разговара на овие состаноци на Светската здравствена организација. Секоја замена на тутунот со друга култура треба да се разгледува и од економски аспект, односно преку порастот на трошоците за садење, купување поголеми земјоделски површини со цел културата да биде новата заменска култура да биде исплатлива, профитабилна. Во моментов ке нас живеат од тутунопроизводство околу 40.000 семејства како основен или дополнителен приход со многу ниски трошоци за садење на оваа култура, гарантиран откуп и субвенции. Ниту една друга култура не може без дополнителни трошоци да обезбеди екзистенција на овие семејства. Во Македонија тутунот се сади во региони кои што се воглавном сушни, без многу достапност на води и водни ресурси, што е дополнителен проблем и сериозно инвестиција за замена со друга култура. Алтернативните земјоделски култури согласно праксата за пласман и продажба барат дополнителни средства за маркетинг и промоција, но и едуцирана работна сила. Било која методологија или предлог за пилот проект за замена на тутунот со друга алтернатива мора и научно и практично да биде потврдена ке нас како исплатлива замена, која ќе донесе сигурен профит за фармерите, како што е случајот со тутунот. И Република Македонија понатаму инсистира за неприфаќање на било која методологија која не гарантира сигурност и профитабилност за фармерите. Ова е накрат сиже за претходните 7 точки со кои ние настапивме и што е став во Светската здравствена организација на Република Македонија. Така да сметам дека ова ќе има деловно влијание во еден малку подолг период, но за сега очекувањата се онакви како што кажав претходно. Стабилизирано производство со некои помали осцилации, зависно од барањата на откупните компании, изброј на тутунопроизводители кои ќе бидат во можност да го зголемат производството, подобар квалитет. Тоа е тоа што се очекува во наредниот период. Толку од мене.